минути резервирани за вториот разговор во денешното издание на утринската програма. Во петок, сабота и недела сите патишта треба да водат, односно ќе водат кон општина Ѓурче Петров, затоа што токму тоа се деновите термините кога ќе се случува манифестацијата Звуците на културата, одличен начин како да се заокружи летото. Зашто точно станува збор, меѓутоа и за останатите активности на општината се разбира, ги има многу, многу работа. Говориме со првиот човек. Добро утро и добре дојде велено за градоначалникот на општина Ѓурче Петров Александар Домовски. Добро утро и поздрав до гледачите на вашето утринско програма. Ви благодарам што одговоривте на нашата покана да ги откриеме пред деталите за она што ќе се случува од 20 до 22 септември, меѓутоа да говориме и за следните активности. Ајде да почнеме со Звуците на културата повторпат. Ова е повторпат, ние тоа и го ветивме уште во кампања за време на локалните избори, дека ги направиме нешто современо, нешто спојно, нешто што е ѓурчевско, некаква традиција и нешто што е модерно урбано и исклучително со македонски изведувачи, парите сакаме да останат тука кај нас и да ги мотивираме нашите естрадни уметници. Меѓутоа, уште да потенцирам дека тоа е ден на општината. 20 септември пред 74 години тогашната народна влада на Народна република Македонија се преименува од Ханриево во општина Ѓурче Петров по нашиот истакнат револуционер Ѓурче Петров, со што ние како Ѓурче Петровци сме горди на нашето име. Така да веќе 8 децении Ѓурче Петров пулсира во градот Скопје, претходно и како посебно градче. Ние често сакаме да се нашалиме си кажеме дека сме посебна сорта во Скопје, бидејќи кога одиме во град викаме одиме ден-денес во Скопје. Така да и често пати си викам дека сме си Ѓурче држава, со посебен менталитет и табијат во Скопје, така да 7 децени веќе пулсира општината Ѓурче Петров, внесоме една нова енергија, едни нови правци на делување и начини, така да со Звуците на културата фактички сакаме да го заокружиме летото. Минатата година беше малце поекстензивно, 5 дена, оваа година го скративме на 3 дена, бидејќи се поклопи да е викенд. Имајќи во предвид и ангажманот на учениците, бидејќи голем дел од програмата се темели на младите и на тинејџерите. Така да, ова е уште една вредност во општината, што се надеваме дека ќе пренесе во традиција. Утре јас, кога нема да бидам во начинот, би сакал да продолжи да живее. Во петок стартуваме со одбележувањето на денот на општината, со традиционален научилишен крос на учениците по основните училишта, положување на цвеќе, нормално преспоменикот на истомениот револуционер во паркот во Ѓурче Петров, свечена седница на Советот, каде што ќе доделиме награди за најуспешни ученици, наставници, за најистакнат работник обштествен во општина Ѓурче Петров. Потоа во петок во 18:30, сите три дена, петок, сабота и недела, програмата започна во 18:30. Значи, правиме спој на нешто што е традиција и современа култура. Настапуваат на почеток училиштите, на училиштата, нашите млади таленти. Потоа имаме традиционален фолклор со две културно-уметнички друштва кои што датираат од општината Ѓурче Петров. Едно е помладо, ЕФА за 7 осмини и Кут Лигор Прличев, кој што е, со гордост можеме да кажеме, најстарото регистрирано културно-уметничко друштво во Македонија. Во 20 часот, после имаме настап исто на пензионерите, моје кратко браќање, баскер настап, значи со баскерџи, потоа имаме народните естрадни ѕвезди наши Евто Попиновски и Наум Петрски, а во меѓувреме ќе имаме изложба на починатиот наш истакнат карикатурист и градоначалник претходно на општина Ѓурче Петров Ане Василевски. Сабота ги поканувам сите ѓурчевци, скопјани и други добронамерници да учествуваат од 10 до 16 часот на крводарителна акција во старото кино, во Домот на култура во Ѓурче Петров. Повторно имаме настап на училиштата, соната, детски фестивал, тоа е наш интерен во општината фестивал кој што го организираат ентузијасти, наставници по музичко. Потоа имаме, ќе се размрдаме малце со латино танци на танцовото студио Бранимир и Бранкица, повторно баскет настап, познатото веќе се етаблира дуо Дац и Александар Митевски ни настапуваат и веќе те заокружуваме со нашата поп-рок група Нокаут. Недела исто така училиштата го отвараат денот, потоа имаме, овој ден е посветен малце на театарот и на филмот, имаме театарска представа на театар Пи, кој што театар функционира во нашата општина,
во нашиот Центар за култура и еден дел од програмата исто така го реализирам, бидејќи ветивме да започне некаква да се восстанови неколков театар. Ова е на аматерско ниво, работат со деца, меѓутоа навистина се добри. Потоа има мюзикл Ромален, перформанс, филмска проекција на Господ посто името и Петрунија на Теона Митевска Стругар и го заокружуваме со техно, со диджеј, хаус диджеј на македонски наши диджеј. Исклучително богата програма, буквално за сите кои што ќе дојдат, има програма да. За сите. Кога веќе ви имаме во студиото 3 на јавниот сервис, морам да го искористам вашето присуство и да прашам за сите досега реализирани проекти и активности. Добро, јас имам малце една мана што не се жалам, меѓутоа малце тешко оди, бидејќи начекаме доста и голем кредит, недоволно проекти, меѓутоа за година и пол испроектираме буквално се. Сега имаме проекти за се, од улици, водоводи, канализации, проектирани две градинки, доградба на училишта и така натаму. Капитални проекти кои што можам да ги издвоам во овој период се огромниот колекторски систем на улица Радушка во Ѓорче 2, на фекална атмосферска канализација, кој што вреди негде околу 400.000 евра, асфалтирани 40 улици, од 40 километри на улици, поставени 16 километри на фекална канализација, дополнително со бекатон поплочени одредени делови на улици. Во тек е подпишан договор со Министерството за труд преку Светска банка, ќе почне изградба на градинка во Волково, во тек е изградбата на училишната сала после 60 години во Јоаким Крчовски во Волково. Го рестартираме корзото, со што да направиме на мала наша Ѓорчевска чарша да се вратат тие емоции на тоа некогашно корзо кое што било во Ѓорче Петров, каде што се спојувале многу љубови настанувале и многу познанства, така за нашите млади за да имаат каде да излезат. Тоа е капитален проект, некој ќе рече се фрлаат пари за корзо, не се решава другите работи, меѓутоа животот тече понатаму. Зошто да ни одат нашите млади додат по Карпош, по центар, зошто да не имаме ние некакво наше свртарище во Ѓорче Петров. Со Агенцијата за спорт и млади веќе сме при крај, ќе треба да се започне до крајот на годината изградба на затворен базен во основното училиште Тихомир Димитар Попѓогиев Беровски. До година планираме доградба на две школи, на Тихомир Милошевски и на клонот во Хром, со што упатувам апел до родителите наистина да бидат стрпливи, бидејќи имавме тамо технички проблем, се појави приватна собственост и не можевме оваа година го започнеме школото, да има трпение, за да можеме стварно да створиме услови, бидејќи овие услови што ги имаат децата не ги заслужуваат. Така да и многу други активности. Македонија Ѓорче Петров влезе од втора во прва лига, игравме Европа, тоа го ветивме, деловме акционерското друштво, купивме акции од клубот, го помагаме скромно, меѓутоа навистина сме добри, сега сме втори на табела. Имаме ракомет во Ѓорче Петров, две екипи, младинска и втора лига, имаме женски ракометен клуб, одбојкарски клуб млади кој што се први во градот Скопје. Така да за кратко време, јас се уште сепак не сум задоволен, треба уште многу да се работи, меѓутоа со тој скромен буџет, со еден од најсиромашните во градот Скопје, толку се капацитетите и дополнително како човечко и ресурси требаше период да се изградат, да се примамат луѓе, бидејќи не можеш да најдеш добар урбанист или човек со неколку јазици за да ти дојдат и работи во општина за 20 за 25.000 денари. Така да сето тоа е лична мотивација на познанства, пријателства кои што помагаат. Така да сме спремни да ги завршиме последните две години, во октомври веќе завршуваат две години од мандатот, да ги завршиме со тие со водрен правец. Па ако после ако ме сакаат луѓето ќе ме гласаат, па како не? Во секој случај, до сега е направено на вистина многу, нема да погрешам ако тоа го кажам. Мораме да прашам, би сакала да прашам, односно и за уште еден капитален проглед. Проектот тоа е градење на клиничкиот центар на Община на Ѓорче Петров. Тој тим што го напоменав и тој ентузијазам доведе во ситуација за да не го имаме во нашата Община најкапиталниот проект кој што го имала државата во последните години на Гринфилд инвестиција, одново да се прави клинички центар. Се работи за прекрасна локација, за план кој што го донесуваме во рекордно време од 2 месеци на Веле Поле се вика местото на заобиколница од 257 хектари, што подразбира не само клинички центар кој што ги вклучи сите институции од здравството, туку и за медицински туризам,
за спа центри и така натам, бидејќи таму е изворот на врелото на Скопјанка, кој што во самата издржност на водата, кој што изворот е негде околу 60, стручњаците кажува дека се околу 60 степени, така да дава можност дополнително за голем развој и да се смени економската социјална карта на општината. У меѓувреме само да напоменам дека исто правиме неколку јавни приватни партнерства. Во Ѓорчија 2 веќе ќе се пушти тендерот за јавно приватно партнерство за нова амбуланта, градинка и мини трговски центар со катна гаража. Сега склучуваме договор деновиве за ново автоматско улично осветлување, така да Ѓорчи Петров веќе нема се замараме со менување на сијалици, се има приватен јавен партнер кој што ќе има лето осветлување и ќе си го сервисира Ѓорче. Така да тоа е во глобала се основните проекти со кои што може да се пофалиме и за тековната работа. Така. Ќе да кажеме повторно средба со оглед на тоа дека ќе има уште многу активности и проекти, многу работи за кои што ќе може да се говори. На самиот крај од овој разговор би сакала да ги поканите сите на денот на општината. Поверете во општина Ѓорчи Петров на добра дружба, на добар муабет, на еснафлук и на нешто што ќе ви стане навика понатаму. Ви благодарам многу за одвоеното време и за разговорот. Благодарам.